Под мотото „Градиме партнерства“ започнува реализацијата на проектот „Институционална надградба за координација и поддршка на бизнис активностите на Пелагонискиот плански регион“. Исто така, оваа промотивна конференција ќе се одржи утре на 28 септември во Центарот за култура, изложбен салон, со почеток во 12 часот. Проектот има за цел да ги координира и поддржи бизнис активностите во регионот како дел од мерките и активностите за развој на Пелагонискиот плански регион. Конкретно, значи, ќе се одржат 14 обуки, кои се обуки и тренинзи за надградување на знаењата и подготовка на проекти и начини на финансирање на истите, како се гради јавно-приватно партнерство и како да се презентира бизнисот во регионот. Обуките се дизајнирани за вработените во општините и локалната самоуправа и во бизнис секторот, а исто така овие обуки ќе ги организира МЦМС заедно со словенски и холандски експерти. На оваа промотивна конференција ќе присуствува министерот за локална самоуправа, господинот Муса Џафери, директорот на Бирото за регионален развој, господинот Џемел Елмази, деветте градоначалници на општините, бизнис секторот и граѓанските организации. Проектот е дел од програмата за развој на Пелагонискиот плански регион за 2010 и 2015 година, а се реализира со финансиска поддршка на Министерството за локална самоуправа на Република Македонија преку Бирото за регионален развој.